Во чест на 81 година од загинувањето на народниот херој Христијан Тодоровски Карпош, денеска пред неговата биста во Куќата музеј во Куманово цвеќе положија делегации предводени од Здружението на борците од НОБ, од АРМ, Здружението на армиски и полициски ветерани, Кумановскиот музеј, политички партии и граѓански здруженија. Присутните со едноминутно молчење му оддадоа почит на херојот, но и на сите загинати во различните периоди од македонската историја. За учеството на Карпош во НОБ говореше Зора Ивановска од Општинскиот одбор на Сојузот на борци од Куманово. Христијан Тодоровски Карпош е еден од осумте народни херои на нашиот град, за кој говореше и директорката и историчар во Националната установа Музеј Куманово, Марија Живачки. Како ученик станал член на СКОЙ уште од 1939 година, поради неговите прогресивни идеи бил избркан од средното училиште и не му било допуштено да се запише во било кое друго училиште во тогашното Кралство Југославија. Во 1941 година учествува во прибирање на оружје, растурање на памфлети и дистрибуција на билтенот Дедо Иван. Бил член на Народно-ослободителна антифашистичка војска на Македонија, бил член на Којзачкиот партизански одред од 12 октомври 1941 година и член на партизанскиот штаб од Куманово. Откако одредот бил разбиен, преминувал во Вториот јужноморавски одред и Кукавичкиот одред. Најизменично 1942, 43 година. На 26 јуни 1943 година станал командант на Кумановскиот партизански одред, кој постепено нараснувал и на 1 декември 1943 година бил официјално преименуван во Прв Кумановски батаљон Јордан Николов Орце. Бил убиен од страна на бугарскиот окупатор на 7 февруари 1944 година, за време на нападот на бугарското воено и полициско упориште во селото Билјача, Прешевско. Христијан Тодоровски Карпош во цутот на својата младост, на 22 годишна возраст, се вгради во темелите на својата држава, Република Македонија. Денес одбележуваме 81 година од смртта на нашиот народен херој Христијан Тодоровски Карпош, кој го даде својот живот за слобода на македонскиот народ и слободата на Македонија. Тој е еден од осумте народни херои на нашиот град. Прво борец е во Козјачкиот партизански одред, командант на Козјачкиот партизански одред од 1943 година, командант на батаљонот Јордан Николов Орце од 1943 година. Куќа музеј Христијан Тодоровски Карпош е споменик на културата, инаку отворена во 79-та првпат со постојана историска поставка за неговиот лик и дело. Во 2021 година куќава е целосно реконструирана и изложена е нова постојана поставка со нови предмети, документи кои го отсликуваат животот и делото на Христијан Тодоровски Карпош. Ние во куќава музеј ја отворивме за посетителите и секогаш кога ќе се јават во музеот, ќе имаат можност да влезат внатре и водич во кој што ќе може да ја погледнат.